Ей, Стрико, на работа снимаме, кажи. Со оно е бе от телевизија, оној глупион. Талат. Не бе, кој Џафери, Талат од серијана, оној бе глупион, шо е, шо... Келнерот, да. Ај, ај Стрико ме прислушкуваат на телефон, ајде. Морам да идам, чо. Немаше вода. Се снајдам. Влажни не дав некој. Стигна тој други трон. Талат? Со Талат ке снимаме? Легенда! Извини. Добро вечер. Добре дојдовте во уште едно издание на Најискрено со Тино и Атанас. Кога последен пат во животот сте били искрени према себе си? Животот е прав од неискрени луѓе. Бидете ветер кој ќе ја раздува правта. Бидете импулс. Бидете риба без меморија. Простете им ја искреноста на луѓето со вашата искреност како меч. Наш денешен гостин... Талат легендата. Здраво, Талат, како си? Здраво, добар сум, благодарам. Чест ми е што гостувам во вашата емисија. Чекај, Маце. Зашто збориш вака? Како? Па вака, како, обично. Па како да зборам? Па така, ало, ало, каде, ула, таксито дојде, не знам, кафе, кафе. Легенда си, жими све. Дритрон, зошто баш улогата на келнерот? Не можеше бе да земеш онаа улогата на оној црноманјестиот со брковите, со германката, шо се? Мислиш на рецепционерот? Шо тој не е глумец, рецепционера? Не, а за мене ти збора. Шо, ти си рецепционер? Да, во серијата. Талат? Та германката. Сварно е германка? Како мислиш, не те разбирам? Иси, оригинал. Не знам, не разбирам. Ало, кафето, кафето да дојде, улата голфите! Цар. Дритрон, имаш 7 години среќа, а? Воло? Јас исто имав 7 години среќа. Пред 7 години. Баш... Сеја ми завршува, баш за 5, 4, 3, 2, 1. Готово, ми завршија 7-те години среќа. Дритрон, колку време ја снимавте серијата? 5 години, од прилика. 5 години само пола сат трае. Аман бе. Баш аман бе. Во серијата играш келнер. Колку е тешко да се изигра еден добар келнер? Ти кажав, рецепционер. Па нели тој со германката е рецепционер? Талат? Та... од Драчево. Стварно е таква? Каква? Па таква. Пењоари, папучки. Мислам, слободна, има некој. Мислиш на Јелена Јованова? Не. На таа од Драчево што е. Таа. Не е слободна. Штета. А имам еден другар, тетка му живее од Драчево. Куќа до куќа биле со ова Јелена од Драчево. Вика, секој ден дека ја гледал. Јако. Да. А тој Хргјанецот ти е татко, уствари? Не. Како не? Па сегде сте заедно. А тој ништо не е добар, а? Добар, зашто? Па дека пиете улје. Дритрон, да те прашам нешто наискрено. Повели. По Рамковен те викнаа да снимаш?
Не, по телефон ме викна на аудиција. Се појавив и направив една етида од факултет. Им се допаднав и ме викна понатаму да продолжам да снимам. Кажи, кажи како правиш на аудицијата. Ама не знам, не знам. Ама ме доставише со тоа бит. Смешно ли? Сега веќе не. Дритрон, дали свати дека нема леб во оваа професија, па одлучи да отвориш сендвичара за да имаш што да јадеш? Не, јас сум невработен актер, па морам од негде да изведам екзистенција, да. Добро. И тешко дека некој ќе те вработи со вакво понашање. Моло? Колку публика има во студиото додека ја снимате серијата? Не, немаме публика. Како немате? Па кој се смее во позадина? Тоа е од... илјада души има на сет. Илјада луѓе и само 15 се смеат. Во серијата земаш хонорар за снимање или само од бакшиш пошто си келнер? Па шо ќе ти дадат? Ти кажав, не сум келнер. Не, не, рецепционере. Некултурен рецепционер со своите фанови. Добро бе, не. Мислам дека беше недоразбирање. Не се разбравме баш. Ти мислиш дека ако не беше познат, ќе те вика по овакви емисии да доаѓаш да збориш за голфот? Така, така. Дизеле? Дритрон, во серијата гледаме еден келнер како фаќа девојка на работно место. Како е во вистинскиот живот? Во вистинскиот живот сум пресеќен. Мислам дека конечно ја најдов мојата сродна душа. Неразделни сме со... Извини, реклама. Ако сакате на женски да сте колекционери, купете го парфемот за рецепционери. Две-три прскања врели од мирисот на артистот Дритон Вейсели. Ја го напишам. Браво.